Синоќа во Битола, организирани преку социјалните мрежи, граѓани излегоа во 19 часот на протест против одлуката на претседателот Ѓорѓе Иванов за помилување на политичари од власта и опозицијата, а побараа оставка и од градоначалникот. За разлика од претходните, вчерашните протести со насилство. Снимателот на телевизија Мега, извршувајќи ги своите работни задачи за време на протестот пред општинската зграда, беше нападнат. Снимателот, кој заедно со колеги сниматели и новинари се наоѓал во празен простор помеѓу полицијата и демонстрантите, бил нападнат со туркање и удари кон физичкото лице, како и удари врз опремата која ја користел за снимање. Кон него биле дофрлани пцовки како и „Зошто снимаш? Немој да снимаш, што барате тука вие од медиумите“ и слично. По нападите реагирале присутните колеги, повлекувајќи го снимателот од местото. Според присутните, нападот бил насочен кон повеќето новинари и сниматели. При овој напад нанесена е минимална материјална штета на опремата. Протестот започна мирно од пред Офицерскиот дом со присуство на големо полициско обезбедување. Од Офицерскиот дом преку широк сокак граѓаните се упатија пред Општина Битола, каде беа пречекани од полициски кордон кој ја штитеше општинската зграда. По пристигнувањето пред Општина Битола, група на демонстранти се обидоа да го пробијат полицискиот кордон и да влезат во општината. При обидот да се пробие кордонот, дел од демонстрантите ги нападнаа новинарите и камерманите. Реакција денеска пристигна и од Здружението на новинари на Македонија, во која се вели: Здружението на новинари на Македонија остро го осудува насилното однесување на некои од демонстрантите кон снимателот на телевизија Мега од Битола, како и вербалните напади врз други новинари и сниматели на вчерашниот протест пред Општина Битола. Нападот врз снимателот и навредите кон другите сниматели и новинари кои беа на работна задача е напад врз сите новинари и слободата на медиумите. ЗНМ потсетува дека професионалните камери, апарати и објективи јасно ги идентификуваат снимателите и фоторепортерите како новинари на задача. Нападот врз нив е со намера да ги спречат да снимаат и фотографираат, со што се попречува објективното информирање на јавноста за настанот. Со тоа некои од демонстрантите се ставија во улога на цензор за тоа што смее да се снима, а што не од протестот. ЗНМ апелира лицата кои излегуваат на протести со почит да се однесуваат кон новинарите и снимателите кои се присутни на настаните, обавувајќи ја својата работна задача.